се осигураа дека леталата се безбедни, а потоа го донесоа инсектицидот. Сините буриња зјаеа празни, но подготвени за убиствениот раствор против агресивните комарци. 1 литар инсектицид измешан со 9 литри вода е дозата со која екипите ги уништуваат инсектите од кои скопјани немаат мир деновиве. Опфатот што се прска е помеѓу Сарај, Волково, Радишани, Ново Лисиче, Катланово и Драчево, тие се подрачјата. Низината или предградието на Скопје или да речеме по мучурливите предели кои што се некако детектирани како генератори на комарците. Подготовките започнаа на уште нераздената додека градот спие. Авионите ги загреваа, шишињата со инсектицид едно по едно беа отворени пред очите на представникот на секторот за комунални работи на град Скопје. Планот на екипите секогаш е на изгресонце да се вивнат во воздух, па така и овој пат, чекаа да се раздени за да тргнат. Екипата на Телма беше дел од ова вонредно прскање закажано откако Скопје е под опсада на комарците уште од пред неколку денови. Анализите на надлежните покажале дека зголемената влага во вегетацијата предизвикана од поројните дождови е директен причинител. Инсектицидот делува, а не е тоа само обичен раствор кој што ги разлутува комарците. Поголемиот дел од нив веднаш умираат, а остатокот станува поагресивен додека се бори за живот. Оваа година поголем проблем за граѓаните е исправувањето со тигрестиот комарец. Вонредното прскање нема дополнително да ја испразни градската каса, изјави вчера скопскиот градоначалник Шилегов. Договорот за обезбедување на средства за уништување на возрастни форми на комарци и ларви е склучен пред неколку месеци и е 2-годишен.